Кој ќе реши кои се политички монтирани случаи и како да се расветлат? Засегнатите сами подготвија закон. На овие луѓе треба да им се овозможи едно ново, правично и фер судење. Воздржаност во Судскиот совет. Какво законско решение би се донело, кое би било во согласност со Уставот и не би се косело со одредбите од Законот за кривичната постапка? Темата утре и официјално се отвора. Гостивар е град на пензионери, се жалат мештаните. Перспектива нема во градот и затоа бегат. Овде работа немат, сите отидоа во странство. Во најава е жестока изборна битка. Do ta tregojmë vizionin tonë dhe do t'i fitojmë këto zgjedhje pa dyshim. Но Бејта не ја дава фотељата. Не Бејта, народот не му дава да. Кампањата почна. Скопје, европска зелена метропола во 2025-тата. Реална перспектива или утопија? Да се врати мотивацијата, да се грижиме за тоа што е пред нашиот двор, надвор од нашиот праг. Исполнет ли е минимумот за 9 квадрати зеленило по жител? Градските власти велат и надминат, но Не ја знаеме ни точната бројка на граѓани кои што живеат во Скопје. Бројката се движи некаде меѓу 8 и 9 метри квадратни по жител зеленило. Таму бевме само со министерот за надворешни работи, кој што се обиде да го сликне настанот, што е многу нормално, немав асистенти. Јас такви одења во Њу Йорк сум имал повеќе. On je meni više puta pružio ruku u toku tog razgovora i kada smo govorili o poseti, on je dodatno, mislim, četvrti put pružio ruku. Саботажа.